Македонија се соочува со силен наплив на говор на омраза кон ЕО и Франција. Партиски и владени подржувачи со денови ја бомбардираат јавноста со политички и етички некоректни пораки. Најновата е од ексоветничката на Зоран Заев Ивана Јордановска која на Твитер упати и пцовки кон францускиот председател Макрон. Затечена, валата дури се огради од своите до вчерашно вработени. Јордановска не работела за нив цела година. Во скандалите, учество зема и министерот Димитров, српските медиуми, не стивнуваат по инцидентот во кој шефот на дипломатијата во Во време меѓу две лобирања за датум поради кој и е во Брисел успеа и да лајкува тоест пофали Facebook статус во кој Србија се праќа во пеколот. Владата која се огради од премировата ексоветничка сепак не се огради од Димитров ниту од Заев, кој вчера во Виена буквално отвори дипломатска војна со земји од Вишеградската група, инаку на големи подржувачи за влез на Македонија во Унијата. Премиерот јасно ги посочи Полска и Унгарија како земји кои имаат проблеми со владењето на правото и други внатрешни проблеми. Познавачите на состојбите пак, ваквиот вокабулар на Заев и Димитров го оценија како позната реторика за домашна употреба. На домашна потреба, да, ниту Заев, ниту Димитров, прво, немаат капацитет, второ, немаат сила. Отвора декламатска војна, буквально. Па не ни знаеш што спорите. Мислите дека Димитров пак знае во оваа наводна гужва и драма за Македонија, ти седиш на фейсбук и, и, и ставаш лайкови за тоа дека Србија ќе гори во пеколот, па после треба да се правдаш. Во иста одбранбена насока и Димитров кој во интервју за македонски медиум упати редица критики за непринципиелноста на унијата без нималку самокритика за најавениот пораз. Симптоматично, но на иста линија се и дузина медиуми и аналитичари кои недобивањето датум го толкуваат како хирна Франција. Корски и Симултано одати со насови дека Македонија плаќала цената за неодговорноста на ЕУ. Од друга страна, никој не прашува и посочува на одговорноста на владата која осен конкретната промена на името и уставот има катастрофален учинок во формите и редица нотирани проблеми со владењето на правото во државата